Вака, да, јас сум ученик во училиштето Димитар Влахов и истата ситуација беше како и при првиот протест, каде што директорот се случи насилно да влече девојче. Исто така на овој протест, на овој обид да се оди на протестот, се случи и друго, односно има тврдења дека влезната врата од училиштето беше заклучена. Исто така директорот ги натера учениците да се вратат во своите училници и им рече дека во спротивно, ако не го направат тоа, ќе бидат било со изостаноци или евентуално ќе се спроведат други санкции кои што се спротивно од ученичките правила, бидејќи како ученики, како млада личност, секој има право на свој глас и своја тврдења и да сподели мислење, а ние денеска и како и минатиот протест бевме спречени во тоа.